Здраво, јас сум шеф Никола. Заедно со перутни наптуи ќе сготвиме совршени крцкави копани. Најпрво пилешките копани убаво ќе ги засечеме. Потоа ќе ги ставиме во зовриена вода, кратко да се бланшираат. Водата нормално треба да ја ставиме неколку зачини. Најпрво ќе додадам малку бибер, сол. Оригано. Буковец. И едно гранче розмарин. Дека кратко се обаруваат копаните, во меѓувреме ние ќе го спремиме гарнирот. Нормално овој пат ќе готвиме комбинирано на тенџере и на скара, затоа ќе направиме еден совршен гарнир кој што супер ќе одговара за наскара. Ќе земеме една главица кромит, домат, модар патлиџан и тиквица. За наскара секогаш ни требаат покрупни сечени зеленчуци. Овој пат ќе ги сечам тиквиците на кругови со дебелина некаде околу 1 сантиметар. Ќе ги ставиме во здела. И исто така ќе го сечеме и доматот. Модриот патлиџан. И кромидот. Сега зеленчукот ќе треба да го зачиниме. Додаваме маслиново масло, сол, бибер и малку орегано. Убаво ќе го промешаме. Мораме да внимаваме кога користиме работи за наскара, мора да внимаваме со зачините. Не може да ставиме зачини кои што горат и ќе го сменат вкусот. Во овој случај имаме сол, бибер и орегано. Сите тие три зачини не горат наскара и нема да ни го променат вкусот на овој прекрасен зеленчук. Додека се варат копанчињата, можеме да ги ставиме зеленчукот, да го ставиме зеленчукот на скара. Зеленчукот го наредивме. Ќе му додадеме уште малку масло и плус убаво да ни се задими. Така ќе го покриеме, да останат сите вкусови внатре, убаво да се издими, да омекне, но сепак да остане свеж. Копанчињата од која кратко се обарија, и ги извадиме на чинија да се подолалат, а потоа ќе ги завиткаме со чадена сланина. Уху, што убаво се омекнати. Копанчињата ќе ги оставиме кратко да се ладат, во меѓувреме да го свртиме зеленчукот, да внимаваме да не ни изгори. Ома имаме промена на бојата, омекнува зеленчукот, убаво се издимил, ќе имаме совршен гарнир. Кога копанчињата убаво се оладија, зијаме тенко исечена сланина и ги виткаме кратките копанчиња. Сланината ќе даде една крцкава структура на самото месо. Ќе даде плюс еден вкус на чадено месо и ќе даде зачин која што има сол, нели нормално внатре во низ. Вака подготвени, ги ставаме на скара да се печат. Копанчињата ги ставаме на скара. Зеленчукот ние
готов. Ке го извадиме возделата. Охо, за мерак. Ке земеме едно чешно лук. Малку свеж босилек. И малку макдонос. Лукчето ситно ќе го исецкаме. Ќе го додадеме во топлиот зеленчук. Зашто во топол зеленчук? Заради тоа што зеленчукот дека е топол ги прима многу поубаво зачините. Ги прима многу поубаво аромите и мирисите на самите зачини. Ставиме сецканиот босилек и макдоносот. Ќе го промешаме. И зеленчукот ни е готов. Сад идеме да видиме што се случува со копанчињот. Охо-хо, машала. Копанчињата полека педатно ќе ги свртиме. Имаме доста оган. И брзо затвараме. Полека, но сигурно, копанчињата се готови. И слушам како ми зборат, ми викаат готови сме. О, не да се готови, бомбонас. Совршено испечени, од сите страни, убаво издимени. Идеме на сервирање. Најпрво, ќе оставиме зеленчукот, кој што ги прими сите зачини кои што ги додадовме. Дајаме дел од модриот домат. Малку тиквица. Кромит. И домат. Имаме еден неколку капки сок од самиот зеленчук и ги додаеме врз зеленчукот. И на крај остана ого крцкавите копанчиња. Постојано треба да се истакнува дека разликите во квалитетот на храната можат да бидат многу големи. Тоа што го гледаме на полиците во маркетите доаѓа од различни средини и од различни производствени процеси. Иако навидум станува збор за исти прехранбени производи, сепак разликата во квалитетот е голема. За производите на перутни на Птуј, точно знаеме од каде потекнуваат, на кој начин биле одгледувани и каков бил целиот процес на нивното производство. Ви посакувам добар апетит. Можете да ме следите на веб страната на perutnina.mk во делот Готвиме со Никола. Таму можете да го најдете овој рецепт и многу останати. Се гледаме наскоро.